Почитуван командант на Прва пешајска бригада, бригаден генерал Дејан Чиплаковски, почитувани команданти на подчинетите единици на Прва пешајска бригада, почитувани поранешни команданти на единицата, почитувани претставници на локална самоуправа, почитувани претставници на сојузи и здруженија, почитувани претставници на верските заедници, почитувани претставници на медиумите, драги гости, дами и господа. Дозволете ми на почетокот, во мое лично име и во името на припадниците на Трет пешадиски баталјон, да ве поздравам и да ви посакам искрено добре дојде во касарната Кузма Њусиловски Питу, на одбележувањето на Денот на единицата. Денеска, 27 август, со особена чест и гордост го одбележуваме Денот на Третиот пешадиски баталјон, ден кој за сите нас претставува повеќе од датум во календарот. Денес е и ден за сеќавање на сите оние кои пред нас го трасирале патот, кои вложиле дел од себе во историјата на оваа единица. Нивната посветеност е вградена во темелите на она што сме ние денес. Со одлука на Врховниот командант на Вооружените сили, 27 август е одреден за Ден на Трет пешајски баталјон, како спомен од формирањето на 15-та поречка ударна бригада, формирана на денешен ден во 44-та година во село Брезница, Македонски Брод. 15-та поречка ударна бригада, со својот придонес во народно-ослободителната борба и со жртвата која ја дадоа нејзините борци, се вгради во темелите на независна Македонија. Токму затоа, за сите припадници на баталјонот претставува особена чест да го негуваме споменот и да ги продолжиме традициите на оваа бригада. Покрај зачетоците од формирањето, Трет пешајски баталјон како единица е произлезен од составот на 15-та пешадиска бригада во 2001 година до 2006 година функционира како прв механизиран пешадиски баталјон во Втората пешадиска бригада. А од мај 2012 година под мотото „Чест и сила“ функционира како составен дел на Првата пешадиска бригада. Пешадијата одсекогаш била темел на една армија. Нејзината сила не е само во опремата и во вооружувањето, туку пред сѐ во човекот, во неговата храброст, дисциплина, истраност, подготвеност да ја изврши задачата кога е најтешко. Токму тоа се вредностите по кои е препознатлив нашиот баталјон. Професионалноста, одговорноста и подготвеноста за извршување на задачите години наназад ги потврдуваме не само во касарната Кузма Њосифовски Питу и во нашиот гарнизон Тетово, туку и широм државата и надвор од неа, преку бројни задачи, мисии и вежби. Зад секоја успешно извршена задача стои вашиот труд, од најмладиот војник па до најискусниот старешина. Затоа, денес сакам посебно да ви се заблагодарам вам, на сите припадници на Третиот пешадиски баталјон. Ви благодарам за дисциплината, за покажаната професионалност, истрајност и посветеност. И пред сѐ, ви благодарам што секојдневно покажувате дека најголема сила на една единица се нејзините припадници. Во оваа прилика сакам да изразам искрена благодарност и до нашата претпоставена команда за довербата, поддршката и насоките што ги добиваме во извршувањето на нашите задачи. За нас тоа претставува дополнителна обврска да ја оправдаме довербата со професионална работа, дисциплина и резултати. Пред нас и понатака стојат уште многу предизвици. Од нас се очекува да бидеме подготвени, обучени и способни да одговориме на секоја задача што ќе биде поставена пред нас. И за тоа нема компромис. Нашата обврска е јасна, да бидеме подготвени. Нашата должност е јасна, да извршиме мисијата. Нашата цел е јасна, чесно и достоинствено да ја претставуваме униформата која што ја носиме. Нека овој ден биде поттик за уште поголема сплотеност, меѓусебна доверба и професионализам. Да продолжиме да градиме единица во која секој припадник знае дека може да се потпре на својот колега. А ве уверувам дека вашите командири знаат дека можат да веруваат на секој еден од вас. На сите припадници од Трет пешадиски баталјон, сегашни и поранешни, им го честитам Денот на единицата. Ви посакувам добро здравје, личен и професионален успех, а на нашата единица уште многу години исполнети со успешни задачи.